духот на анкетната комисија требаше да даде одговор на многу суштински прашања. Кој нарачува, зошто тоа го прави, од кои цели тоа го прави, за чии интереси работи, зошто оди против својот народ, зошто оди против својот устав и така натаму и така натаму. Почитувам колега, на колешката не ја одговоривте зошто оваа комисија, оствари анкетната комисија во која што јас и вие сте член или на истата, има парен број. Не ја дадовте одговор. Затоа што сметавте дека вашиот председател на анкетната комисија треба во случај да биде некаква месаја, која што е испратен од вашиот господ Заев, за да во текот на работата на анкетната комисија да има 2 гласа, почитуван колега. Затоа требаше да има ова комисија парен број. И замислете, почитувани колеги, ниту папата го нема ова право, ама пак затоа вашиот колега, председателот на анкетната комисија, требаше да има 2 гласа. Зошто? Затоа што одлуките кои што требаше да ги носиме, тој, судија требаше да изиграва и да речи да ова одлука одговара за Социјалдемократскиот сојуз, јас ќе одлучам ако има парен број, пата, значи нема 1 глас повеќе. Затоа има парен број, почитуван колега. Но за жал, тоа не ви успеа да ви протне низ ова. Знаете што е врв на ненормалноста, така се изразивте? Тоа е вие да барате да се формира анкетна комисија за расчистување на случајот за прислушкувањето, а од друга страна вие да сте тие кои што ја кочите работата на анкетната комисија. Тоа е врв на ненормалноста. Врв на ненормалноста е да гласате деловник, а при тоа да одите спротивно на членовите кои што е во деловникот. Врв на ненормалноста е во нашата држава, почитуван колега, да се случуваат вакви работи кои што вие во континуитет ги сценирате. Врв на ненормалност е одговорот кој што вашиот колега, председателот на анкетна комисија, го испрати до председателот Велјановски, зошто не ја свикува анкетната комисија на барање на 1/3 од членството на анкетите. Знаете зошто? Вака пишува: како председател на анкетна комисија и како представник на СДСМ, немам намера да дозволам да создавам услови за да планираната злоупотреба се реализира и со тоа да ги верификувам криминалите на ВМРО ДПМН. Значи, ние бараме да се разоткрие криминалот, а вашиот председател не дава да се свика анкетната комисија. Тоа е врв на ненормалноста. И уште нешто, врв на ненормалноста е да се биде заложник на една мафија, почитуван колега, која што со вас си игра како пинг-понг топче. Па што им сте вие толку многу должни на таа мафија? Тука одговорите пред граѓаните.